Здраво дечки, како сте? Јас сум Стефан и добродојдовте назад во Квизис серијата каде што решавам различни квизови. Во денешното видео од Квизис ќе си ја пробам среќата пак со Кој сака да биде милионер. И доколку ви се допаѓаат овој вид на видеа, не заборавајте да оставите лајк. Ако не ја победам сега, ќе има парт 3, секако, бидејќи сакам да ја победам оваа игра. И ајде да почнеме. Нова игра, да. Со авионот управува пилот. Точно. Далтонистите не разликуваат плавуши и црвено коса. Црвено и зелено. Колку жолти картони во фудбалот го сочинуваат црвениот? Два. Значи, ова видео може да биде или 5 минути, или може да биде 50 минути. Па, се зависи од каква среќа ќе имам, кои прашања ќе ми спадне. Вртењето на земјата околу својата замислена оска се вика ротација. Хард диск во превод би значело тврд диск. Џорџ Гершвин ја компонирал познатата рапсодија во бело? Во сино. Главен град на Финска е Хелсинки. Меѓународниот фонд за помош на деца е УНИЦЕФ? Да, УНИЦЕФ е. Атила бил водач на Хуните? Да. Бананите се овошје. Како се викал таткото на Кирил и Методи? Лав, мислам, беше. Точен одговор. Дунав извира во... Во Германија е, мислам. Да. Во која држава се наоѓа Хадријановиот зид? Прв пат слушам за овој зид. Одговорот е под С, во Романија. Точен одговор. Кој ја напишал операта Кармен? Одговорот е под Д, Джоакино Русини. Упс, не. Не. Жорж Бизе. Колку дена има октомври? 31. Во кој град е роден Кочо Рацин? Во Велес. Што има на средината на фудбалскиот терен? Круг. Префрлањето на топката над истрчаниот голман во празниот гол во фудбалот се вика лобување? Точно. Колку од месеците имаат по 31 ден? Значи, јануари, февруари нема, март, април, мај, јуни, јули, август, септември, октомври, ноември, декември. Седум. Ц е автомобилска ознака за Кипар? Коста Рика. Куба. Кој од следниве материјали најмногу се витка? Гумата. Кога некој ќе се најде во безизлезна ситуација, тогаш тој се нашол во... Не знам. Под Б, во небрано. Точно е. Надимакот на Јосип Броз бил Тито. Ево го Тито. Кога ќе го вклучиме компјутерот, тој ни бара пари. Пасворд. Па не баш секој компјутер. Оние луѓе кои можат лесно да навлезат во нечиј компјутерски систем се викаат хакери. Како шпанците го викале Кристофер Колумбо? Кристобал Колон. Зашто Кристобал? Каква боја добива никотинот кога е на воздух? Светло црна? Светло кафеава. Каква оцена е 3? Добра. Во вицевите на Мујо најчесто му прави друштво Хасо. Кој победи на Европското првенство во 2004-та? Да прашаме пријателов. Одговорот е под Б, Грција. Точно. Фидел Кастро е познат по своите долги говори. Најлогично ми е тоа. Каде прво Кирил и Методиј почнале да го шират христијанството? Во Моравија. Македонија беше примена во Обединетите нации во 93-та, мислам, беше. Точно. Фудбалерот Зинедин Зидан потекнувал беше, кај беше овој? Од Алжир. Единица за јачина на струјата е, ме збуни. Ампер тогаш. Глаголицата ја создал Кирил. Пфаник е стара австриска пара која вредела, не знам, 20 крајцери. Во каква категорија се борел Мате Парлов? Полутешка. Точно. Латинското име за листопадно дрво јасен е Фраксину. Точно биди, точно биди. Точно е. Првиот ден во месецот Римјаните го нарекувале. Календи беше ова. 14-то прашање, ајде. Ситар е жичен инструмент со најде 18 жици, не знам. 26. Што ќе им се толку жици? Кој американски град има надимак големото јаболко? Нью Йорк. Кога мобилниот телефон ќе го вклучиме, тој ни бара пин. Нашите предци сметале дека земјата има облик на плочка. Па уште сметаат некои. Грофот Дракула е од Трансилванија. Кошаркарот Мајкл Џордан носеше дрес со бројот 23. Точен одговор. Кочијата на пепелашка била од тиква. Канарските острови се дел од Шпанија. Зоофаг е... Прв пат го слушам, го чудо. Прашаме публикава. Немојте да сте ми излажале само. Изумрено животно. Месојад. Како се викале јапонските пилоти самоубици? Ау, камикази мислам да. Различните видови науки обично завршуваат со наставката логија. Моделите 3310, 3410, Nokia? Душман или непријател? Во есен птиците одат на југ. Колку жици најчесто има контрабасот? Четири, мислам, имаше. Точно. Татковината на голфот е... Голфот како игра, мислам за колата. Шкотска? Таму мислам играат многу голф. Точно е. Која од овие држави е најголема? Лихтенштајн, дефинитивно. Ватикан е најмалата држава. Во која држава извира Драва? Да прашаме пријателот. Одговорот е под Ц, Италија. 65%, ајде. Хералдика е наука за... О, го имав ова прашање за грбовите, мислам беше. За знамињата. Што пие вода на Вардарот според познатата народна песна? Сокол. Помилување или амнестија? За колку милји под морето станува збор во... За 20.000. Беринговиот проток ги дели Азија и Северна Америка, мислам беше. Точно. Колку полиња зафаќаат белите и црните фигури на почетокот на шаховската партија? 32, севкупно. Која буква од УНИЦЕФ се однесува на децата? Па Ц, child, children. Првиот лет на браќата Рајт траел? Не знам. Публиката вика 58 секунди. Ќе си верувам на публиката. Во кое море се мести јагулата? Ова Саргатско, ако постои такво море. Постоело. Вокмен значи човек што шета. Персија е старото име на Иран, мислам беше. Точно. Португалија со едниот дел се граничи со Шпанија, а со другиот дел излага на море. Најслично на тоа се граничи, не знам, ќе прашам пријателов. Одговорот е под Ц, Гамбија со Сенегал. Ќе ми излаже. Не ми излаже. Каде се наоѓа седиштето на Меѓународниот олимписки комитет? Не, го одам ова прашање, Лозана, не знам. Го погодив. Чие потекло има зборот друм? Не знам, латинско изгледа. Иди точно. Грчко. Па, тоа е тоа за ово видео. Пак, прелого ми испадна во снимањево, но не можам да победам оваа скапана игра. Но дефинитивно ќе има парт 2. Сигурно до сега ги имам поминато сите прашања, па ако ви се допадна ово видео, не заборавете да оставите лајк, коментирајте доле каков друг вид на квиз сакате да решавам и се гледаме во наредното видео. Чао!